лице место се наоѓаме во основното училиште Кузман Јосифовски Питу, каде што ќе зборуваме за врсничкото насилство или познато како булинг, кое што е честа појава меѓу учениците, може би секако е повеќе во средните училишта, но како и да е присутно е во исто така и во основните училишта. Токму за тоа како да пријави секој оној што е жртва на булинг или пак родителот на ученикот, разговарам со психологот во ова основно училиште Кузман Јосифовски Питу, Мито Тасовски. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска. Добро утро и ви благодарам што не посетивте во нашето училиште со цел да разговараме малку на оваа доста важна тема. Во однос на тоа како да се пријави насилството во училиштето, има постојат повеќе начини. И тоа е доста важно што постојат повеќе начини. Еден од нив е постои електронска пошта каде што родителите и учениците може да го пријават. Таа е пријави насилство maimunchemon.gov.mk. Ова адреса е она која што има на веб страната на министерството. Точно така, да. Тоа е таа адреса. Исто така во нашето училиште, а и во другите на општина Кисела Вода, барем колку што знам, има анонимни кутии каде што учениците може да пријават меѓувршничко насилство. Тие ги следиме јас, стручниот тим, сме во соработка и со невладин сектор. Тука мора да напоменам, имаме доста добра соработка со невладиниот сектор. Моментално на ниво на Општина Кисела Вода се спроведуваат активности и проекти, каде што, е веќе напоменам, Сдруженијето на граѓани КРИК има еден проект каде што дополнително ги зајакнува нашите капацитети, односно и тие помагаат да се пријави меѓувршничкото насилство. Има бесплатна линија нивна каде што може да помогнат во однос на тоа како да се спроведе пријавата, исто така даваат психолошко советување, тоа е доста важно како што кажав. И за крај уште еден начин кој е најважен можеби, мора да напоменам тука дека учениците и родителите исто така можат да пријават кај било кој од вработените. А потоа вработените точно знаат како да ја спроведат таа пријава. Зашто е тоа важно? Бидејќи различни ученици имаат доерба кон различни вработени и може би тие се првите на кои што би им пристапиле и потоа сами учениците можат да одлучат дали тој вработен наставник, дали стручната служба би бил активно вклучен во процесот и мерките кои што се превземаат или тука неговата улога би завршила. Пред да започнеме со разговорот, фактички ве прашав како оди постапката, дали ученикот или родителот пријавува кај психологот или еве кажавте кај било кој наставник, и потоа таа информација се пренесува кон директорот, а директорот до надлежните служби, но ми рековте дека тоа зависи од каков степен за врсничко насилство станува збор. Така, да. Училиштето има тим, има контакт лице. Кога тој тим ќе дознае за тоа што случката, дали е тоа во училиште, може некојаш да се случи и надвор од училиште со учениците, се превземаат мерки зависно од степенот на насилство и во зависност од тоа дали се повторило, бидејќи може да биде и некој по-низок степен на насилство, но исто е така сериозен ако по-често се повторува и дознаеме дека често се повторува. И тука, во зависност од степенот, може да се вклучат други институции, Министерството за внатрешни, одделот за малолетничка деликвенција, може тие да го превземат случајот, што не значи дека школото ќе се исклучи. Напротив, училиштето продолжува да биде активно вклучено во целиот тој процес на мерки. Генерално земено, имате ли некоја статистика кај вас колку ученици пријавиле вако вид на насилство? Па вака, со почеток на оваа учебна година веќе работиме на две пријави на насилство кои што се во процес. Можам да кажам за статистиката е она што како се зголемува возраста на учениците, физичкото насилство се намалува, но за жал се зголемува психичкото насилство. И може да се примети во последните години дека пријавите се зголемуваат за насилство, но тоа не мора значи дека насилството се зголемува, туку тоа може би е резултат на тоа што оние што ги набројавме има се повеќе и повеќе начини и учениците се охрабруваат се повеќе да и да го препознаваат и да го пријавуваат насилството, да. За крај сакам еве ваш апел како психолог на едно основно училиште како да постапат жртвите, но и порака до оние кои што го вршат тоа врсничко насилство. Така, за жртвите би кажал и би ги охрабрил во никој случај да не го премолчуваат тоа,
да го соопштат на било кој што го сметаат за доверба, дали е член од семејството, дали е некој од училиштето. И за оние кои што го манифестираат тоа насилство, може би, ете, денес би ставил акцент на повозрасните ученици. Сметам дека е важно да се запрашаат како се одразува тоа врз нив. Ние често нагласуваме како се одразува врз жртвата, како се одразува врз околината во која тоа насилство се случува, но ете еден апел да се запрашаат, бидејќи сметам дека сигурен сум дека до сега имаат комплетно искривена слика како се одразува врз нив, тоа е сосема поинаку и со негативни последици кон нивните понатамошни постоени. Благодарам многу што напречекавте ово утре. Благодарам и вас. Тоа беа неколку начини всушност како да пријавите врсничко насилство. Верувам дека повеќе родители на ученици кои што учат во основно па и средно училиште ја гледаат токму сега нашата утринска емисија, така да верувам дека ова беше еден потик, односно охрабрување да го направите тоа, бидејќи секако булингот, односно врсничкото насилство, не е нешто кое што треба да се прекјути и занемари.